Добар ден на сите. За мене е чест денеска да го имам почесниот конзул на Македонија во Франција, господинот Жак, со кој што пред неколку месеци започнавме една заедничка соработка со нивната невладина организација, која што всушност преку проект за подобрување на енергетска ефикасност на градот и со заеднички сила, средства донирани од нивна страна и дел обезбедени од општина Куманово, успеавме да ги подобриме условите за учениците во основно училиште Толи Зордомис, конкретно во подрачното училиште во село Режановци. Може би ова е по вредност мал проект, но како гест е голем, на нас како град многу ни значи, особено денеска што овој проект го презентираме токму на 8 април, Меѓународниот ден на ромите. Во оваа прилика сакам на сите роми во Куманово, пошироко цела Македонија и во светот да им го честитам овој голем ден за ромската заедница и да ги убедам дека општина Куманово активно ќе работи на подобрување на животните услови и секојдневието на сите наши граѓани, тука вклучувајќи ги и граѓаните од ромската етничка заедница. Во оваа прилика се заблагодарувам и на почесниот конзул, а исто така и на неговиот тим и гостите кои што сношти беа присутни во Куманово и одржаа една културна манифестација во соработка со општина Куманово и се надевам дека ние оваа соработка ќе продолжиме да ја надоградуваме. Моите впечатоци се силни, особено од ентузијазмот кој што доаѓа од нашите гости, кои што искрено сакаат да помогнат и на Куманово и на неговите граѓани со акцент на граѓаните од ромската етничка заедница. Благодарам.